30 години, Агнеза е темова од шуторизари, нема излезено од дома. И додека за нас, 3 дена изолација заради полициски час, беа незамисливо тешки, Агнеза е во самоизолација во буквална смисла на зборот од далечната 1992 година. Се почнало во младоста, кога за време на студирањето на правниот факултет морала да замине на втор уролошки оперативен зафат, од кој по анестезијата се буди во шок соба и не знаејќи каде се наоѓа, добива напади на паника. Од тогаш тие напади на паника ја врзуваат за живот во 4 зида, во својот скромен дом во населбата Шуторизари. Безуспешни биле напорите на родителите, кои со години ја убедувале да појдат на лекар и да побараат стручна помош, бидејќи таа имала страф да го пројде и куќниот прак. Проблемите дополнително се усложниле последнава година, откако по смртта на мајка ѝ починува и татко ѝ, и Агнеза сега живее сосема сама. Останата е без било какви финансиски примања, кои законски следуваат во вид на семејна пензија или социјална помош, но таа во неколкуто обиди да појде и до најблиската продавница, од страф паѓала на земја и се повредувала. Покушавам, ама не може, тоа е. Тоа е од анестезијава. Ми се вроди тој страв, не можам нормално да живеам тоа. Ми се случи укупатило, цевка пукна и струјата да, 3 саат сабали, зашто не спиам цела ноќа, уште од операција, цела ноќ седам. Гледам телевизија и кога влегов во купатило, дзуеше штекот и ја ги извади во сигурачиви и спасив ситуација да не настане пожар. Сега ништо немам, не можам да пуштам. Ни немам средство за живот, ни да платам, ни за јадење, ништо. Оваа скромна и мирна 55 годишна жена имала среќа што барем здравјето до сега добро ја служи, па не мора да оди на доктор, а за некои основни потреби и помагаат соседите, како и нејзината пријателка, која целиот живот е борец за правата и социјалната положба на ромите. Со нејзина помош успела да донесат екипа од МВР за одскоро да ја има и првата своја лична карта, но за потребната диагноза, за вадењето жиросметка во банка или поднесување барања во социјално, никако да се осмели да влезе во автомобил за да се оствари правото да зема барем некој денар помош, бидејќи од страф ноќе и не спие, а има страф и од затворени врати, па во автомобил не сака да се вози. Сега имаме услови да покренеме одредени процеси и постапки за да Агнеза дојде до одредени средства кои за неја значат екзистенција, особено во овој период каде што нели зима е, нема на што да се грее, нема што да јаде, така да ние се обидуваме да овој период ти помогнеме колку што можеме. Тие опатија апел до сите добронамерни луѓе кои сакаат да помогнат во дрва за огрев и некој шпорет, како и средства за хигиена и храна за да ја преживее зимата, а од институциите бараат да се најде начин теренски екипи на социјално да помогнат да го оствари своето законско право на било какви примања за да може самата да го нормализира животот, па макар и во својот дом, ама да не е во мизерни услови.